Слобода за уставобранителите или македонската јавност ќе дознае за предавството од партијата. Ова е ултимативното барање на дел од обвинетите за организираниот упад во собранието до опозициската ВМРО ДПМНЕ. Во отворено писмо тие пишуваат дека се подготвени да лежат затвор па дури и да загинат за нивните идеали, но велат нема да дозвола да бидат искористени за политички пазар бараме итно и безусловно да ни ги соопштите следнива работи ставот на ВМРО за политичкиот прогон конкретните активности на ВМРО во заштита на нашите права и борба за правда безусловен политички притисок за прекин на политичкиот прогон безусловно ослободување од притвор бойкот на собранието на Република Македонија улична демократија за правда Во поглед на нашите барања, братски и вомаровски, ве известуваме дека евентуалните политички пресуди за тероризам во собствената држава ке значат пресуда за престанок на последниот баталион за Македонија и ВМРО. Ние не се плашиме од судот на власта, се плашиме од предавството на ВМРО. Пишува во писмото, рокот на ултиматумот е до 20. септември, датум до кој бараат најдоцна да бидат ослободени од политичарите, бидејќи токму тие, како што пишува во писмото, ги сместиле за трешетки. Вие, нашите водачи, сте должни да ги браните интересите на македонецот по секоја цена. Затоа сте избрани да не водите. Воспротивно, доколку се повторува историското предавство на македонските патриоти, како во историското ВМРО, ние патриотите, во духот на Божијата правда, во името на нашите семејства, во името на историските заклетви, ве известуваме дека македонскиот народ ке дознае дека вие се грижите само за вашите фотели. Македонците го бранеа уставот, а предавството го извршија не македонците порачуваа дел од обвинетите. Од ВМРО ДПМН до сега не го коментира ултиматумот упатен до нив. И на куповеќе од една година по организираниот упат во Собранијето на 27. април интензивно тече судската постапка против 33 лица, меѓу кои и пратеници на опозицијата. Од ВМРО ДПМН до сега изразија само жалење за настраданите пратеници, новинари и службеници во Собранијето, но ниту еднаш не го осудија нападот. Безбедносните камери регистрираа дел од нивните пратеници како ги отвораат вратите на толпата пред законодавниот од дом, а како крајна цел според обвиненијата била нарачена ликвидација на премиерот Зоран Заев.